По неколку месеци неработење поради реновирање, од денес повторно е ставено во функција инфективното одделение во Штип. Таму веќе се префрлени сите пациенти од модуларната болница. Се префрлија повеќе од 40 пациенти, успешно заврши трансферот на пациенти и така да од денеска пациенти со корона инфекција позитивни, имаме на лекување болничко само во зградата на инфективниот одел. Модуларната болница за сега останува празна и да се надеваме дека во овој дан нема да дојдем во ситуација да ја наполниме и зградата на инфективниот одел и модуларната болница. Секако доколку се јави потреба за тоа и таа ќе биде ставена во функција на пациентите. Реновирањето на инфективното одделение траеше 4 месеци, при тоа беше сменета фасадата, внатрешната и надворешна дравенарија, а се постави и централен довод на кислород. Се во ова инфективното одделение го направи пофункционално и комплетно подготвено за целосен третман на ковид пациенти. Во исто време направени се просторни и функционални промени за да можат непречено да се примаат и третираат и други пациенти кои имаат инфектолошки проблем, а истиот не е поврзан со COVID-19. И работите кои што не се поврзани со корона, си има амбуланта која што ќе ги третираме. Си имаме простор каде што ќе бидат луѓето настрана и изолирани од пациентите со корона, така да сите функции на инфективниот одел ќе бидат вршени без проблеми. И останатите одели си работат со својот нормален капацитет, се вратија повторно операциите на хирургија, се прават веќе операциите на отеводолошни болести, така да по моментот горе-долу функционираме со нормална динамика. Во моментов со пациенти се пополнети 2/3 од расположивите капацитети на инфективно. Од вкупно 44 пациенти, 33 се на кислородна подршка, а само вчера во така наречената дневна амбуланта се прегледани 78 ковид-позитивни пациенти.